Мирколовски, Кире Лазаров. Повторно Кумановски, комбинација за Пешевски, фантастичен погодок на Жарко Пешевски, негов прв гол во квалификациите за нова предност на Македонија од четири голови, 12 спрема 8. Гоце Георгиевски на местото на Митков, на крилната позиција. Лазаров. Немаше среќа сега бекот на Македонија, но Стоилов ја собира оваа топка, можност за капитенот и 13 спрема 9. Мајсторска завршница, оваа концентрирана, пожртвувана игра на Стоилов за повторно плюс 4 на Македонија. Празен е голот на исланѓаните. Ја кај гостите Нилсен. И успева нашиот капитен да го совлада вториот избор во одбраната кај гостите на голманската позиција. 14 спрема 10, ја одржуваме оваа предност од четири голови разлика.